Два силни пожари од синоќа се активни во Хрватска, во Сплитско-далматинската жупанија. Во Далмација веќе со денови беснеат големи пожари, а најстрашна е состојбата меѓу Подгора и Тучепи и Врсине кај Трогир. Во Тучепи 306 пожарникари со 77 возила од вторникот вечерта го гаснеле пожарот на отворен простор, кој поради ветерот кој го зафати паркот на природата Биоково, стигнал и до Подгора, каде жителите во текот на ноќта биле евакуирани од своите домови во локалното училиште. До сега на овој простор изгореле околу 400 хектари ниска вегетација и борова шума, а огнот стигнал на 20 метри оддалеченост од куќите, пошто биле евакуирани и туристи кои во тој момент биле во посета на селата околу Подгора. Огнените јазици биле со висина од 30 метри, па локалните жители целата ноќ останале на терен да им помогнат на пожарникарите во гаснењето со вода на нивните имоти. Од вчера попладне гори и во Врсине кај Трогир, терен кој е тешко пристапен за пожарникарите и го отежнувал гаснењето. Изгорена е голема површина од околу 500 хектари трева и борова шума. Големо внимание вчера предизвикаа две жени во градот Скрадин и двете ги критикуваа и навредуваа пожарникарите дека не работеле ништо и дека не трошеле доволно вода за да го изгаснат огнот, а се жалеа и на однесувањето на полицијата. Niko nije trošio vodu, niko. Ljudi su gasili. Od ovoliko krke, nagaze jedne, nagaze, ćaća mi se doguši, sve napravila za ovu državu, oni ni pršta da maknu. Policija i ono je mate. Oduzela je čovjeku dozvolu su i kaznu mu naplati jer je vatrogascima nosija marendu i vodu. Policija mu je naplatila kaznu. Niko, tri cisterne vode juče za cijeli dan nisu potrošili. Пожари беснеат и во Црна Гора, Албанија и Грција. Жителите на четири населби на грчкиот остров Евија беа евакуирани поради ширењето на огнот. Критични има уште неколку места во Грција. Пожарите што го зафатија албанското крајбрежно подрачје Шенџин се ставени под контрола. Во Босна и Херцеговина сѐ уште е активен пожарот на подрачјето на Добро Село покрај Мостар.